Благодарам. Очекував малку поопсежно објаснување и аргументирање од заменик министерката, бидејќи ако може да се слушнеме. Да. Бидејќи се работи за села во Свети Николе, кои што се, две од нив се навистина големи, навистина големи и, не знам, пак ќе повторам, во денешно време да се говори за водоснабдување, канализација и сите овие денешни амандмани е навистина без коментар и навистина би сакала од ваша страна да го слушнам аргументот зошто овој амандман се одбива. Благодарам.